Деветте голови на вчерашната средба меѓу Брегалница и Победа Валандово го одбележаа 21-то коло од Втората фудбалска лига Исток. После неубедливата игра против Осогово, Брегалница се врати на голема врата, додуше против аутсајдерот во првенството, но сепак со атрактивна победа. Подмладениот состав со кој сините под водството на Емил Грнев излегоа на теренот, покажа како се игра прволигашки фудбал. Каменица СС пак ремизираше против ривалот за сигурната позиција на табелата Плачковица. Пешовски во 70-тата и Дамјановски за водство во 75-тата минута ја одбранија честа на Каменица. Со овој бод СС ја зголеми разликата од 5 на 6 бодови со Осогово, кое очајно се бори за опстанок во лигата. Токму во таа борба вчера се случи судирот меѓу второлигашките Давид и Голијат. Беласица со високи 5:0 на стадионот Младост во Струмица му одржа лекција на Осогово. На табелата и понатаму прва е Беласица со 49 бодови. Со 9 бодови помалку на втората позиција фигурира Брегалница. Борец сега е трет со 38. На четвртата и петата позиција стојат Кожух и Тиквеш со ист број на бодови. Шеста е Плачковица со 24, пред Каменица СС со 19 и Осогово со 13 бодови. Последно пласирана е екипата на Победа со само 10 бодови, која сепак треба да се пофали за спортската борбеност во вчерашниот дуел и постигнатите два гола во Штип. Следното коло се игра во сабота на 21 април.